Благодарам што дојдовте денеска. Сакам да ви информирам дека владата на Република Македонија започнува со една координирана и интегрирана помасовна акција во борбата за здрава животна средина и справувањето со аерозагадувањето. Транспортот е еден сегмент од таа борба и затоа би сакал денеска да ги представам измените во законските измени во Законот за возила, согласно добри европски пракси и стандарди, и тоа во неколку категории. Прво, се воведува еколошка налепница на возилата. Има три типа на еколошки налепници, црвена, жолта и зелена. Зелената се однесува покрај хибридните и електричните возила, на возила кои што имаат Евро 5 и Евро 6 стандард и Евро 4 стандард, во кои што се вградени уреди за течен нафтен газ или компримиран земјен газ. И тие возила можат без разлика какво е загадувањето или состојбата со воздухот слободно да се движат. Жолтата категорија или жолтата налепница се однесува на Евро 3 и Евро 4 возилата и Евро 2 со вградени компоненти еколошки и тие имаат ограничено движење во денови кога има висока концентрација на загадувачки субстанци. И третата категорија, црвената категорија, Евро 2 и под Евро 2 возила, за кои што ќе биде забрането движење во деновите со висока концентрација на загадувачки честички. Налепницата ја утврдува овластена техничка служба, која што, согласно законите од Министерството за економија и Министерството за внатрешни работи. Второ, се воведува начин за утврдување на субвенционирање на набавка на електрични и хибридни возила. 3000 евра се добива во денарска противредност за хибридно возило, 5000 евра во денарска противредност се добива за електрично возило. Очекуваме во првата година тоа да го искористат 200 граѓани, односно или компании за 200 возила. Покрај тоа, како дополнителна мерка, се воведува програма за субвенционирање за набавка на уреди кои што имаат погон на течен нафтен газ или метан, до 50% од трошоците за набавка и инсталација на уредот, но не повеќе од во вредност од 300 евра. Очекуваме во првата година тоа може да го покријат и да го искористат 1200 возила. Законските измени, она што е особено важно, се во функција на набавка на нови возила при замената или одјавата на старите возила. Согласно новите закони за колективно постапување со отпадот, покрај она што го знаевме и досега за постапувањето со хартии или со пластики, и старите школки или старите возила ќе треба да се складираат на соодветно место, за што ќе има и соодветни колективни постапувачи, но од друга страна, при набавката на ново ќе се трошоците за одложување ќе се покријат. Потоа сакам да нагласам дека со такси превозниците, со Сдруженијето на автотакси превозниците, се најде заеднички јазик за утврдување на жолта регистарска табличка, со која што од една страна ќе се намали нелојалната конкуренција, а од друга страна ќе се зголемат квалитетот на услугите кои што се нудат на граѓаните. Покрај тоа, законот ги утврдува и сите стандарди кои што одредена компанија ги вградува плинските уреди во возилата да бидат согласно технолошките стандарди кои што важат на секаде во светот. Очекуваме ова една компонента да биде прифатена, повеќе граѓани да искористат и на тој начин да влеземе, како што реков, во еден координиран, интегриран и масовен фронт со аерозагадувањето. Благодарам, повелете кој ме прошим. Дали бојата на налепницата ќе ја зголеми цената на регистрација, односно дали тие кои што ќе добијат црвена налепница поскапа регистрација? Не, сега трошоците се само за налепницата се останува на корисниците, но тие сега за сега ја немаме таа опција. А од кога почнува овој закон да важи? Да влезе во собраниска процедура, тоа е подготвен закон, од владата е предаден до собранието. Не може да секој граѓанин си пријави самиот и да ја добие таа налепница и без да чека да му дојде редот. Тоа
значи дека не очекувате ефекти на краток рок, бидејќи некој може би минатава недела го... Па не, очекувам, не, напротив, очекувам, бидејќи ова не може да се случи доколку нема многу вонредни контроли на издувните гасови од возилата. Граѓаните ќе имаат интерес тоа брзо да го направат и да ја добијат соодветната налепница, за да може и полесно да се движат низ градот доколку ги исполнуваат условите и да не мора да бидат постојано проверувани од страна на органите за кои што се задолжени за тоа. А кој ќе ги проверува возилата, односно какви ќе бидат санкциите доколку некој вози со налепница која што за тој ден е забранета во тој период? Има соодветни казни во законот, но она што е посебно важно, поголеми се казни за овластените технички служби, да тие навистина ги проверат возилата и навистина ја издадат налепницата онака како што треба. Затоа казните према нив се многу повеќе од онака и граѓаните. Има 1000 евра, има 300 евра, значи има повеќе казни кон овластените технички служби за да може да ја пропиши соодветната налепница онака како што ги исполнува условите возилото. Не, не мислам ако граѓанинот го вози возилото во ден кога е забранет. Си има прекршоци кои што ќе ги се дефинирани исто во законот, кои што се сериозни за кои што треба да пази, да мислам дека нема никој тоа да го злопотребува. Кога треба да имаат сите налепници? Па јас реков, сите имаат интерес што побрзо тоа да го добијат, за да може, еве, кога ќе почнат техничките контроли, после донесувањето на законот, и брзо да може и полесно да се движат во и да се исполнуваат своите обврски. Мислите дека со оваа мерка, барем Скопје ќе се најде подолу на листата на загадени градови? Еве, денеска е на 14 место во светот. Абсолутно, ова е една од мерките. Реков, владата го менува пристапот, аерозагадувањето станува врвен приоритет и стратешко определение, справувањето со аерозагадувањето станува врвен и стратешки приоритет на владата, тоа брзо идната недела ќе го покажеме и по на други примери. Ова е само една компонента која што како добра пракса постои во повеќе европски градови. За жал, 80% од урбаните градови, над 100.000 жители во Европа не ги исполнуваат условите, односно се мачат за време на зимскиот период. Скопје како главен град и клучно место во Македонија, каде што се слива, каде што 30.000 возила најмалку од внатрешноста доаѓаат секој ден во Скопје, особено помеѓу 11 и 13 часот, мора да воведе механизми да го заштити воздухот и да се справи со тоа. Ова е само една компонента, реков, од серијата активности кои што ќе бидат превземени. А колку издувните гасови го загадуваат воздухот? Имате ли некаков процент податоци? Па има... Колку поли ќе бидат опфатени, ќе бидат со црвени етикети, колку поли ќе се возат по улиците, кога ќе се возат? Имате такви некои бројки? После домашното затоплување, транспортот е на второ место како извор на загадување во Скопје и во Скопскиот агломерацијски регион. И затоа влегуваме со ваквите мерки. Граѓанинот може да има одреден тип на возило, но она што ќе го проверат техничките служби, тогаш ќе добие налепница. Да нема да се добие дека само на хартија има одреден процент на или одредена категорија, туку тоа што ќе го покаже системот, таква и категорија. Затоа не можеме во овој момент точно да ги предвидиме бројките. Реков, во просек 30.000 возила надвор од Скопје влегуваат секој ден во работните денови, и обично се во централното градско подрачје, бидејќи и институциите за кои што доаѓаат се во главном централното градско подрачје. Ова е една мерка која што постои како добра пракса и на друго место и затоа се решивме да ја примениме кај нас. Дали имаме инфраструктура и јавен превоз кој може да изгради евентуалниот хаос кој би дошол при забрана на возење на новија возила, бидејќи сега сме сведоци на гужви во автобусите големи? Па мислам дека тоа соодветно што се предвидува со овие ограничувања, градот ќе го возврати со нови автобуси кои што се во рамки на набавка, автобус јавен превоз кој што ќе биде поеколошки и поздрав, и верувам дека и граѓаните ќе влеземе сите заедно во ќе заборавиме таа комотна ситуација секој со едно возило да се сам во возило да доаѓа на работните места, туку тоа да го направиме со јавниот превоз. Ова ќе важи за особено и за државните институции, за вработените во државните институции, курирските служби, каде што во време на зимскиот период практично имаме зимски режим на сообраќај во кој што и тие на поинаков начин
ги пренесуваат материјалите помеѓу државните институции. Дали такви наликници треба да имаат моторите, транспортерите и возилата со бугарски таблички? Па ние влегуваме сега со нашите, оние што се во Република Македонија регистрирани, се разбира за тоа треба за размислувам и за возилата кои што доаѓаат од надвор, секаде ќе има и табли во кои што ќе се објаснува која зона е, секој градот, општините ќе се воведат зони во кои што ќе биде ограничено движењето, забрането согласно концентрациите, но и одлуката на локалната самоуправа. Освен ова, дали ќе преземете и други мерки за аерозагадувањето? Па реков, има неколку различни категории. Ние покрај стандардното субвенционирање со пелети ќе влеземе во замена на неколку објекти кои што користат мазут или нафта или со газ или со топлотниот систем во делот на урбаното зеленило ќе интервенираме брзо во периодот што следи, во две зеленила ќе бидат направени на места каде што сега постои отпад. Така да во секој сегмент, во градежништото, во транспортот, во домашното затоплување, во урбанизацијата, со поинаков пристап на инспекторатот ќе влеземе, реков, во интегрирана, масовна и координирана акција против аерозагадувањето. Ја не ве разбрав, автобусите ќе имаат налепница вакта или не? Не, сега во овој момент тие, но тие влегуваат во друг процес на купување, на набавка на еколошки возила. Так се превозни со постари возила што работиме да возат, што ќе прават ја? Тие са на барање на такси превозниците, тие влегуваат во жролтите налепници кои што го регулираат. Чим се тие регулирани, со регулирана дејност, тие ги исполнуваат еколошките услови и еколошките стандарди. Според последните информации, регистрирани има околу 400.000 возила. Сега тоа се некои груби пресметки, меѓутоа од тоа каков тип на возило е, излегува дека околу 70% од возилата би биле со црвени налепници. Така што многу мал број на возила ќе имаат зелени налепници или би можеле да возат. Сметате дека оваа мерка е социјална и дека нема да удри по, еве да речеме, по сиромашните граѓани? Мислам дека ќе се сложите сите дека здравјето е најважно. Ако е здравјето најважно, тогаш да го решаваме здравјето. И тоа оваа мерка е за подобрување на квалитетот на живеење, за намалување на аерозагадување со конечна цел здравје кај граѓаните. Мислам дека не постои компарација со здравјето на еден човек.